Македонија мора да оди напред и парламентарното мнозинство ги презема сите потребни чекори за тоа, истакнаа денеска од СДСМ преку соопштение. Според нив, реафирмацијата на програмата на новата влада на Унитарна Македонија, која ќе работи според Уставот во интерес на евроатлантските перспективи, ги разбива сите неразумни аргументи околу мандатот што Ѓорѓе Иванов е неопходно брзо да го даде. Од исклучителна важност за стабилизација на државата е сите политички лидери и институции да се постават на ниво на одговорноста и да овозможат да продолжат демократските процеси. Ќе има нова влада затоа што е тоа изборна волја на мнозинството граѓани. Од СДСМ повикуваат разумните политичари во ВМРО-ДПМНЕ да се постават конструктивно, партијата да престане со приземните политики на задоволување лични интереси на поединци и конечно да покажат одговорност кон граѓаните и државата. Согласно деловникот, уставот и законите, е избран новиот собраниски претседател. Согласно уставот, деловникот и законите ќе биде избрана и новата реформска влада, се вели во денешното соопштение на СДСМ.